Јас денеска сакам само да кажам дека ние како родители, вие како родители, значи, го правиме најдоброто, а во суштина ги правиме најголемите грешки. Каде? На пример, многу пати не разговарам од психолошки, од педагошки аспект, говорам од родителски аспект или од аспект на баба. Зошто има насилство? Знаете ли зошто има насилство? Затоа што немаме време за нашите деца. И обично кои се изразите, тоа ги добивам од децата, кој што вели родителот: Молчи сега, покасно. Слушај тоа другото, имам работа. Ајде, види со братчето што ќе правиш, и така натака, и така натака. Но што мој совет до вас? Уште да имаш, може малце да поќутиш? Имам чуено пријатели. Не, на детето му вика, може ли малце да поќутиш? Оди си во другата соба. Да. Да. Но што треба ние таксативно да си напишеме родителите, како што ги учиме децата да ја напишат таблицата. И тоа е мој совет до моите синови и снаи и до вас. Разговарајте, ама напишете го негде. Слушајте кога нешто кажува. Многу кажува, ако само слушате. Ќе ви каже дека се степал или дека го тепал некој. Ама вие денеска не го слушнавте. Утре пак ќе подспомне нешто, вие пак не сте слушнале. Е, задутре кога ќе дојде истепан, вие ќе отидете у полиција.